вака, значи, изгледаше нешто. Има од други националности, би рекол од други народи, тука беше, да речеме, Анжела Плато. Државјанство и така натаму, инаку знаете дека не е родом од Македонија. Ова се спортисти кои што забележале врвни резултати во своите клубови, во клубските натпреварувања, натпреварувајќи се во Европа, и тоа исклучиво зборуваме за Лигата на шампиони. Тоа е нешто кое што е многу важно и многу значајно за нас. Или пак Евролигата во кошарка сега, таа има поинаков формат, не е веќе Лига на шампиони, туку е Евролига, да речеме. Кире Лазаров, и покрај тоа што ракометниот клуб Вардар има два пати освоено Лига на шампиони во ракомет, Кире Лазаров преку друг клуб ја освојува таа Лига на шампиони. Исто Албанци и останатите. Тука можеби ќе замерат па од другата опозиција, зашто па таму има малку македонци. Но во индивидуалните спортови сакам да кажам дека таа прераспределба е поинаква. Јас сум убеден дека набрзо денеска ќе имаме и нови вакви јунаци, без разлика дали се Македонци, дали се Албанци, Турци, Срби, Власи, Роми, Бошњаци или останати македонски државјани, кои што ќе ја промовираат својата држава и во индивидуалните спортови, но и во колективните спортови.